Damjan, dobra vesta što novi prvi dio od Okite se pojavio site 15 povikani košarkari. Да, тоа е секако добра вест што се појавиа сите кошакари, ќе има селекторот сите кошакари ќе ги има на располагање. Со тоа што имаме 4 утакмици во 5 дена ќе биде напорно и мислам дека секој кошакар што е дојден и што се јавил на повикот е поголема корист за репрезентацијата. Имаме мали промени во овој ростер од кој треба да се најдат патниците за Перник. Како? Имаме мали промени во овој ростер од кој треба да се најдат патниците за Перник. Мислам, нови играчи што не беа на претходниот. Па да, некои играчи, да, во Талин фалиа неколку играчи што беа неколку со корона позитивни. Секако добра вест е што се сите тука и ќе бидат во располагање на селекторот. Дали за вака кратко време тимот може да се подготви за напорите што ги носи турнирскиот систем на надпревари со оглед на тоа што во 5 дена треба да одиграме 4 надпревари? Па да, со оглед на тоа што во Талин не одигравме ни еден надпревар, сега ќе мора да ги одиграме сите 4 надпревари во Русија. Нема многу време, но што е тука е, мислам дека немаме многу калкулации, мора да се подготвиме максимално колку што можеме за да даеме максимум на секој надпревар. Печаток е дека јавноста очекува сите сили да ги сконцентрираме на дуелот со Естонија. На претходно не очекуваат и други три надпревари, два од нив против веќе пласираната Италија и еден против домаќинот Русија. Да, мислам дека според мене секоја утакмица си е приказна за себе. Мислам дека доколку можеме да победиме во тие претходни три утакмици, некоја да извојуваме нека победа би било од голема корист пред самата утакмица со Естонија која ни е најверојатно и најбитна таму во тој турнирски на тој турнир во Русија. Верува ли Дамјан Стојановски дека ова наша селекција може да обезбеди пласман на Европа преку балонот? Да, секако дека верувам да останеме само здрави сите и мислам дека имаме добри шанси да се пласираме на европско. Кус период за подготовки не помае една недела, колку и башка е комплетно, колку си задоволен од сработаната во Па со оглед на тоа што доаѓаме во тек на преорочка сезона и мислам дека физички ќе бидеме добро подготвени, треба само да се уклопиме тактичкиот дел да се припремиме на тактичкиот дел за овие 4 утакмици. Мислам дека имаме доволно време тука, се припремавме, сега имаме уште неколку тренинзи во Русија, мислам дека ќе бидеме спремни за почеток на турнирот. Дали воопшто ќе калкулирате со тој натпревар против Естонија или евентуално тоа се биде да ги искористите секоја можност затоа што секоја победа практично нас не значи или чека понапред? Па мислам дека права Италија. Мислам дека нема простор за калкулација, мислам дека секоја утакмица треба да се оди на победа и ако може да извоиме како што кажав некоја победа пред натпреварот со Естонија би било многу голема корист за нас.